Денеска во големата сала на спомен домот Асно во Кочани, Сдруженијето на жени земјоделки Агровинка од Виница одржаа работна средба за одржливо управување со жетвени остатоци, на која покрај голем број земјоделци и стручњаци по области учествуваше и градоначалникот Николчо Илиев. Во изјава за телевизија Кочани во своето обраќање до присутните, Илиев укажа на значењето на придобивките од проектот и подготвеноста на општината да учествува во што поефикасна реализација на истиот. Во повеќето разговори кои што ги имавме со земјоделците, ние се договаравме, односно како локална самоуправа, земавме една обврска да помогнеме во собирањето на сламата, тоа е во делот на решавањето на пристапните патишта до нивите, значи во сите населени места во соработка со земјоделците и со местните заедници се означени патиштата како критични во кои со решавањето, односно со пребивањето и решавањето на пристапните патишта ќе се овозможи поблиско доаѓање до нивите, а со тоа и полесно собирањето на сламата и превозот кој го посочуваат како еден од поголемите проблеми, се со цел да навистина овие остатоци од оризова слама навремено бидат соберени, а со тоа и се спречи палењето на сламата. Во втората фаза од спроведувањето на проектот Добра земјоделска пракса, богат биодиверзитет, кој во рамки на програмата за зачувување на природата во Северна Македонија на Швајцарската агенција за развој и соработка, а е координиран од Фармахем, Валентин Захариев со изјава. Проектот Добра земјоделска пракса и богат биодиверзитет како втора фаза има за цел зачувување на животната средина, природата, биодиверзитетот и структурата на почвата, а од друга страна исто така и подигање на свеста на земјоделците, сите оние кои што се занимаваат со одгледување на житни култури, за тоа како влијае штетно палењето на жетвените остатоци. Значи, овој проект има за цел да со неговите активности да допринесе кај земјоделците за употреба на оние минимум основни моменти за користење на добрата земјоделска пракса, нивна примена во нивното производство на житните култури, со што би се допринело за зачувување на животната средина. Исто така, овој проект нуди и алтернативни решенија за справување на земјоделците со жетвените остатоци. Значи, со сите тие потребени алтернативни решенија би се дошло до намалување, значително намалување на лошото користење, лошото справување со жетвените остатоци или поточно, едноставно кажано, палењето на жетвените остатоци. Инаку за реализираните активности во првата фаза презентација имаше Олга Стоименова, координатор на проектот за одржливото управување со жетвените остатоци, зборуваше дипломиран инженер агроном Владимир Медарски, а за креиран модел на договори согласно за отстапување на слама на присутните им го образложи представникот од комуналното јавно претпријатие Водовод Тодор Кушевски.